Од Управата за јавни приходи информира дека потврдувањето и коригирањето на годишните даночни пријави може да се направи за време на викендот, бидејќи крајниот рок за добивање статус на конечни даночни пријави е во неработен ден. Управата за јавни приходи информира дека ќе им овозможи на граѓаните да ја потврдат и коригираат пополнетата годишна даночна пријава во текот на викендот. Ова е од причина што крајниот рок за добивање на статус на конечни даночни пријави е во неработен ден, согласно што на 3 јуни, понеделник, годишните даночни пријави ќе добијат статус на конечни даночни пријави според последниот статус на истата. Пријавите кои што од страна на граѓаните ниту се потврдени или коригирани ќе бидат службено потврдени, појаснија од УЈП. По истекот на овој рок, даночните пријави ќе добијат статус како конечни согласно последниот статус на годишната даночна пријава. Утре ќе бидат и потврдени годишните даночни пријави кои од страна на граѓаните не се ниту потврдени, ниту коригирани. Годишната даночна пријава која што граѓанинот ја коригирал, а добила статус на конечна, ќе треба да биде одобрена од службено лице од Управата за јавни приходи, а доколку службеното лице не ја одобри коригираната, ќе биде донесено решение за утврдување на персонален данок за доход од 2018-тата. Пресметената разлика за доплата по годишната даночна пријава и платените аконтации во 2018-тата, даночните обврзници имаат обврска да ја платат најдоцна до 30 јуни.